Артан Груби со соопштение до јавност вели се повлекува од јавниот живот. Цената за оваа посветеност, цената која одсекогаш била во служба на вредностите и правдата, е тешка за мене и за моето семејство. Огромните напади низ годините, погрешните толкувања и нефер штрајкови ме натераа да размислувам за мојата улога во овој важен момент за земјата и за нејзината иднина. Иако одлуката нагласува дека таа не е за осуда, туку за поттикнување на подобрување на однесувањето, јас пред Бога, семејството и пријателите сум чист како солза, но со намера да придонесам за вистината која многумина од вас гледам веќе ја знаете, а за да не бидам ничијов политички товар, решив да се повлечам од јавниот живот и за ова го информирав претседателот Ахмети уште од првиот ден. Ова е тешка одлука, но неопходна за мир на моето семејство и зачувување на мојот личен и политички интегритет. Ова на Артан Груби му е, по мене, еден од попаметните политички потези кои што ги направил последниве години. Сега еве има одврзани раце Христијан Мицковски, обвинителството, да не биде политички прогон, бидејќи еве се повлекува. Еве сега нека го истражат и нека докажуваат дали е тоа така како што пишале на црна листа од Америка.